Овој парламентарен состав има единствена историска шанса да обезбеди иднина на Македонија во Европската Унија и во НАТО. Над 90 проценти од граѓаните кои гласаа на референдумот на 30 септември јасно покажаа дека се за Европска Унија и за НАТО. Повеќе од 80 проценти од граѓаните, според сите истражувања, се за Европска Унија и НАТО. Како пратеници имаме одговорност пред граѓаните кои не избрале да ја почитуваме јасно изразената мнозинска волја, да продолжиме со процесот и да ги усвоиме уставните измени. Собранието треба да ги усвои измените на Уставот кои се во насока на зајакнување и заштита на нашиот македонски идентитет и кои обезбедуваат просперитетна европска иднина што ја очекуваме цели 27 години. Но тоа е пат што мора заедно да го изодиме. И поради тоа, сите ние, овде пратениците од Коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ги повикуваме сите пратеници од опозицијата, посебно пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и нивната коалиција, да се приклучат во тој процес. Алтернатива не постои. Секој друг предлог за друг пат на Македонија значи туркање на нашата држава во нови изолации и кризи. Македонија и припаѓа на западниот цивилизиран свет, без разлика што Христијан Мицкоски има проблем со тоа. Ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ, предводено од Христијан Мицкоски, е исто, можеби и полошо од претходното предводено од Никола Груевски. Ја срамоти државата и отворено се кара и се расправа со најголемите, најверните наши стратешки партнери. Ова раководство отворено и јавно се однесува антизападно. Но затоа пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, народните избраници, имаат шанса да се издигнат над ставот на антизападниот партиски лидер и да се приклучат на процесот што обезбедува европска иднина. Убеден сум, и сите ние овдека денеска сме убедени, дека нашите колеги пратеници од ВМРО-ДПМНЕ се за Европска Унија и НАТО. Сега е историскиот момент тоа да го покажат на дело, да ја почитуваат волјата од над 80 проценти од сите граѓани во нашата држава и да ги поддржат уставните измени. Македонија мора да има и ќе има иднина во ЕУ и НАТО и затоа крајно е време сите пратеници, без разлика на политичките партии од кои што доаѓаме, да им ја обезбедиме таа извесна иднина на граѓаните на Република Македонија. Како пратеници, значи, имаме неповторлива, единствена историска шанса и одговорност пред граѓаните кои не избрале да обезбедиме иднина во Европската Унија и НАТО, затоа што волјата на граѓаните е поважна од било кој наш личен или партиски интерес. Доколку раководството на ВМРО-ДПМНЕ продолжи по секоја цена да ја блокира иднината на државата, тогаш неизбежни се предвремени парламентарни избори, организирани веднаш. Граѓаните ќе ја донесат одлуката, со огромно мнозинство ќе победи опцијата за иднината и Република Македонија ќе биде дел од Европската Унија и од НАТО.